Програмата на АБИТ за банкарска специализација за сертифицирани бренч менеджери или раководители на филијали и експозитури на банки представува извонредно осмислена програма која што офаќа работи, теми, вештини и процеси од секојдневниот делокруг на работењето на еден банкар, а истите тие се предавани од страна на еминентни и истакнати врвни професионалци и директори кои имаат долгогодишно искуство во оваа област. Да се биде дел од една таква програма, како што е програмата за раководители на филијали и експозитури на банка, за еден млад човек кој што има одредени аспирации и се гледа во банкарскиот сектор, представува огромно задоволство и привилегија, имајќи ја можноста да учи од практичните искуства и вештини на врвни банкари и сето тоа го искористи во своето работење. Главната придобивка и главната цел на оваа академија, на оваа програма, се совпаѓа и со главните придобивки на самите учесници на оваа програма, а тоа се подигнување на теоретските поставки кон добивање на практично знаење од висок квалитет. Преку оваа програма, со помош на спојување на теорија, практични вештини и меѓународна пракса, самите учесници ќе успееме да ги надоградиме и унапредиме нашите компетенции во постапките и процесите на управување на филијала на банката. Покрај овие предности на оваа програма, исто така значен дел представуваат и контактите со колегите од другите банки и институции со кои во секое време може да разменуваме податоци и искуства, да си помагаме и на тој начин заедно да растеме и да се развиваме. А исто така и контактот со нашите ментори, од кои може да учиме не само на предавањата, туку и преку нивната достапност и совети и по завршувањето на целата академија. Оваа банкарска специализација за сертифицирани бренч менеджери би ја препорачал на секој еден млад човек или на секој еден кој што се гледа во банкарскиот сектор, заради можноста за интеракција, практичните искуства и вештини кои што се добиваат од страна на нашите ментори и концептот learning by doing, со кој што ние практичните примери успеваме да ги пресликаме во нашите секојдневни предизвици и пречки, со кои што се соочуваме во секојдневното работење како банкари.